Јас морам да кажам дека и во 21 век ние се уште се бориме со стигмата дека традицијата е нешто селско и старо. Визуелниот контакт е првиот кој што го остваруваме со луѓето. Ако е така во 21 век, ништо не било поразлично во 19 век. И дефинитивно облеката е таа која што ги двоела луѓето да се чувствуваат различни со други. Е сега, која земе во предвид македонската традиционална носија, која што го зафаќа, речиси 90% од човековото тело, ако го земе фактот дека жената секогаш била со покриена глава, дека дури мажот носел покривки за глава, тогаш прво нешто во тој визуелен контакт кој што се остварува, тоа е традиционалната носија и тоа е тоа што во Македонија создало преку 40 различни традиционални носии. Генерално, ако ги поделиме, може да биде на еден источен и западен тип. Кога ќе видам одреден предмет, само преку орнаментиката, преку орнаментите, например, на кошулите, точно се знае на кој статус припаѓа, затоа што некојаш различно се облекувало девојчето, различно се облекувало кога е подготвена за мажење. Различно било на денот пред свадбата, самата свадба, денот после свадбата, потоа различна било облеката додека е млада жена, додека се уште раѓа, моментот кога ќе престане да раѓа деца, да премине во статусот на жена во средно доба. Многу интересни статуси се формирале во жало, значи точно се знае, например, во етничкиот предел Долни Полог, секогаш ракавите на женската кошула се носат завратени. Кога е во жалост, таа ги носи пуштени ракавите. Мојата работа почнува таму каде што работата на колекционерите во суштина завршува. Кога ќе ја земам носијата кај себе, тука во суштина почнува приказната. Како тоа да се даде во 21 век и да се даде едно поинакво светло на традиционалните носи? Да не останат само како некоја збирка на чување, туку да се дадат на дланка, на гледачот и малку повеќе другите да го почувствуваат тоа што ние, научниците, уметниците, го чувствуваме. Моите први носи кои што јас ги имам, тоа се некакво наследство од страната на мајка ми. Баба ми имаше носи. Многу интересно, во суштина во различните предели различно се негува традицијата. Во одредени предели, например во околината на Скопје, тие ги чуваат како културно наследство. И многу тешко да се дојде да се земат одредени предмети. Тие, мислам, ги чуваат за себе, ќе ги дадам на внуците, без разлика дали новите поколенија се заинтересирани. Тие ги чуваат, а од страната на татко, мислам од околината на Велес, сосем друга психологија локална кај луѓето. Тие како починува човекот, така сака да ја напуштат и облеката која што имал. Значи, ние ако не едуцираме млади, не само млади, туку да кажеме и повозрасна група на луѓе, ние пак не можеме ништо да постигнеме. Во текот на овие години, како лице кое што долги години не беше, се уште не сум вработен во соодветните институции на традицијата, за мене секогаш се битни активистите кои што се надвор од институциите, но многу е важно дека активизмот и воопшто традицијата припаѓа на институциите и тие институции мора да бидат главните двигатели на тоа како луѓето ќе перцепираат традиционалната култура. Јас искрено бев скептик, многу голем скептик за целиот овој процес, меѓутоа минус и плюс кога ќе се спојат, значи мора нешто да избие. Со неговата подршка, многу нормално, подршката на Бојан и подршката на мојот Центар за култура, го стваривме првиот проект во 2022 година со наслов од Средовек до Дурачка река. Целата идеја ни беше да тргнеме од градот Куманово и периферно да се движиме исток-запад-север-југ. Фативме традиционалната култура на сите етнички предели, што се однесува до традиционалните ора, што се однесува до традиционалните носи, пеени, инструменти. Веќе во втората година, во 2023 година, заминавме малце јужно, отидовме на кај градовите Свети Николи, отидовме на кај градовите Штип и Кратово и веќе со наслов од Шопци и Которци ги опфативме оние традиционални ора кои што се препознатливи за тие етнички предели. Тоа ќе го постигнеме
само доколку сцената ја третираме онака како што ја третираат врвните уметници, оперски пејачи, балетски изведувачи, джес оркестри, ако ти имаат соодветна подготовка, ако една балерина јасно утврдено се подготвува за нејзината изведба на сцена, во никој случај за трицијата не може вие да дојдете и веднаш да почнете да играте на сцена. Мора да го запознаете просторот, публиката, да побарате соодветно осветлување. Во сушност ние понудивме на платформа каде што ќе му кажеме на нашите посетители како да го издигнат нивото во третирање на традиционалната култура.